Годинава ќе се троша 260 милиони денари за инвестиции во патната инфраструктура. Годинешната програма за изградба, реконструкција и рехабилитација на државните патишта за 2021 година на јавното предпријатие за државни патишта има буџет повисок за 4 милиарди денари во однос на минатата година, соопшти денеска министерот за транспорт и врски Благој Бочварски. Програмата е амбициозна и патишта а, во изминатите три години, а и во оваа 21 година, во тој обем колку што се градат, на вистина не се граделе никогаш во минатото, барем во оваа понова историја на, на државата, бидејќи се секјавате сите, имавме и паралели направено, дека само а, во текот на минатата година ние имаме рехабилитирано преку 240 км патишта во однос на рехабилитацијата на постоечките. Тоа значи поголема безбедност, значи рехабилитација и решавање на црните точки, намалување на собраќаните незгоди во патиштата и сметаме апсолутно дека тука треба да ги инвестираме. Приоритет за 2021 година ќе биде коридорот Осум, односно регионално поврзување на градовите од Западен Балкан. А коридорот Осум е еден од клучните коридори на и на Европската унија и токму Вархеј при неговата посета овде, еврокомесарот еден од клучните фактори кои што го наведе беше транспортната инфраструктура и поврзувањето на регионот. Значи регионалното поврзување помеѓу главните градови, помеѓу државите во Западен Балкан ќе бидат проектите кои што ќе добијат приоритет. Освен патната инфраструктура годинава ќе започне и изградбата на железничката пруга кон Бугарија во вредност од 600 милиони евра. Но, ова е уште еден голем предизвик и за мене и за оваа влада да направиме постапки преку кои што ќе обезбедиме изведувач, а, посакуваме тоа да биде квалитетен изведувач кој што ќе продолжи да ја реализира првата и втората делница заедно. Ние веќе на владина седница донесовме одлука да ги споиме првата и втората делница и заедно да ги внесеме во една нова постапка.